Склон сум со голема сигурност да одговорам дека нема ниту 1% на случајност во војната во Македонија во 2001 година. Оти секој што сака да има основна ориентација во животот знае дека во политиката, во сите државни, посебно во сите големодржавни проекти е инволвиран ум. И тоа ум на илјадници луѓе, ум на генерации и генерации потребен за да се создаде и објави идеја. Ако ја прифатиме оваа аргументација, таквата поставеност на работите го исклучува како можно објаснувањето на случувањата како резултат на случајност. Одговорот е многу прост и е во тесна врска, релација со дефиницијата на создавањето на државата. Било која држава. Ако така се постават прашањата, малку се разгледа во историјата, одговорите сами се нудат. Ке речам во стилот на настапите од парламентарната говорница. Одговорите се тука, сакате ли да ги видите? Болката што во себе ја носам од целото наше македонско проклетство, се зголемуваше повеќекратно секој пат кога ќе ми станеше јасно, на секоја наредна седница, дека сето тоа никако не сакаше да се прифати, кога многумина замижуваа, намерно или не сакајки, пред толку видливиот проект, секоја наредна седница истото. Наведната глава, сабија не ја сече.